Домот за стари лица Зафир Сајто доби целосна поддршка од Советот на општина Куманово за дополнителни вработувања, но за колку од предвидените 27 со годишниот план за вработување во 2027 година ќе бидат обезбедени средства, зависи од Министерството за финансии, кое го има последниот збор. Според директорот Александар Крстевски, приоритет за установата е обезбедување пред сѐ на негователи, медицински сестри и административен кадар, поради, како што вели, поквалитетна грижа за корисниците и непречено функционирање на домот. Инаку, според систематизацијата, Зафир Сајто треба да има 80 вработени, а моментално располага со само 33, од кои седум лица се ангажирани преку Агенцијата за привремени вработувања. Во овој момент во институцијата имаме 33 вработени, додека седум лица се ангажирани преку Агенцијата за привремени вработувања, кои извршуваат работни задачи од големо значење, тоа е за нормално функционирање на домот. За следната 2027 година се очекуваат зголемени потреби за обезбедување на континуирана здравствена, социјална, институционална грижа на нашите корисници и со тоа и подигнување на квалитетот на животот во домот. Особено изразена потребата од кадровски зајакнувања во сегментот на следните работни места, и тоа веќе го имате планот добиено: негователи шест, медицински сестри шест, хигиеничари пет, сервирки две, готвачи, социјален работник, физиотерапевт, чувар, воспитувач, работен терапевт, сметководител и правник, од кои овие профили ни се неопходни за да обезбедиме 24-часовна грижа на нашите корисници и со тоа и зголемување на квалитетот на животот на нашите уживатели и со тоа и создавање на услови за подобра организација во целиот работен процес. Воедно, дел од потребите кои ги бараме се дел што ги извршуваат лица ангажирани преку Агенцијата за привремени вработувања, што, сами знаеме, не претставува долгорочно решение за функционирање на установата. Со годишниот план за вработување се врши кадровско планирање согласно реалните потреби на установата, при реализација на планираните вработувања, кои ќе обезбеди финансиски средства, добиените согласности од следните надлежни институции, спроведување на законските пропишани постапки. Согласно тоа, имајќи го предвид годишниот план, што го даваме до Советот на општина Куманово за донесување на одлука на давање на согласност за годишен план за вработување за 27 година за Домот на стари лица Зафир Сајто, каде што ги имаме детално разработено и опишано сите работни позиции. Исто така, не треба да буни фактот дека сите овие потреби што ги имаме од 27 лица ќе бидат вработени, туку бараме одлука од Советот за да се достави исто така до надлежното министерство, Министерството за труд, за социјална политика, демографија и млади, а потоа до Министерството за финансија, доколку тие обезбедат средства, ние сѐ уште не знаеме колку ќе обезбедат, врз основа на тоа ќе обезбедуваме работен ангажман на истите. Давам максимална поддршка за вработување на сиот потребен кадар, затоа што старите лица заслужуваат во тие години да бидат максимално згрижени и да им се посвети внимание какво што заслужуваат. Мене ме буни едно. Вакви планови за вработување имало и претходно. Вашиот претходник во многу наврати пред вас имаше многу обраќања дека онаа лоша влада не му давала вработувања. Сега, колку што гледам, оваа добра влада пак повторно не дава вработувања. Ќе можете да ми ја дадете причината, оние лошите зошто не давале, ама зошто и овие добрите сега не даваат, а таму има корисници на кои навистина им е потребна и многу грижа, и медицинска нега, и нормално 24-сатно внимание. Јас не би можел да ви дадам свое видување врз основа на тоа што претходниот директор работел и претходните вработувања, но може да ви дадам податоци од 2017 година, тоа е 16-та, до 2025-та колку годишно сме имале вработени. Може да кажам дека 2022 година, после 7-8 години, имавме три вработувања во домот, 21-ва година две и 24-та година 10 вработувања во сегментот на вработувања. не вклучувајќи ги пензионирањата, откази за заминување во странство и така натаму. Значи, итекако од големо значење би ни било доколку Министерството ни даде поголем број на вработувања, бидејќи сами знаете, како што наведовте, е 24 часа грижа на овие лица и домот е од отворен карактер. Така, тоа ни прави уште поголем проблем за да им обрнеме внимание на сите наши уживатели во домот, тоест штитеници. Во вистинско време, ваква една убава точка, малку да продискутираме за Зафир Сајто, бидејќи откако ја направивме новата градинка во Куманово, може да кажеме дека Куманово иднината е во старските или во старечки домови. Свесни сме во кој правец оди нашиот град, нашата општина и целата наша држава. Ние си имаме привилегија на ниво на Република Северна Македонија да имаме старски дом во својот град. Тоа е нешто што мислам дека ќе биде се почест случај во наредниот период и во другите градови, бидејќи, нели, живееме во време на економски препород, каде што се поголем број на млади луѓе бегаат од државата, буквално се иселуваат, и се поголем број на стари луѓе остануваат сами тука да живеат. Баш сегашниот ВД директор, мислам дека сте Крстевски, директор, се извинувам, да ви честитам прво на, се надевам успешно ќе ги извршувате функцијата. Кога бевте дел во труд и социјала во општинскиот сектор, знаете и сами колку многу работевте со стари беспомошни лица, програми развивање, и затоа велам дека иднината на Куманово, за жал, се старските домови. Не се градинките, туку нешто друго. Се надевам дека ќе има слух ова владеачко мнозинство сега на централно ниво да ви обезбеди финансии кои што ви се навистина многу потребни за овие вработувања, за да може да функционира овој старски дом. А и верувам во вашите капацитети како директор, во вашата харизма, дека и претходно што сте работеле, дека и сами ќе знаете и финансирања и можности за проширување на капацитетите, за зголемување, бидејќи ако не се нешто нагло промени, за 10, 15, 20 години овој старски дом ќе биде премал за луѓето кои што ќе треба да ги примат. Жител на село Пелинце, општина Старо Нагоричане, вчера во секторот за внатрешни работи Куманово пријавил дека на таткото на неговата сопруга, жител на Младо Нагоричане, му се слошило и бил пренесен во Општата болница Куманово, каде што починал. Увид извршила екипа од СВР Куманово, а телото на починатиот било дадено на Институтот за судска медицина Скопје за обдукција. Полицијата презема мерки за целосно расчистување на случајот. Започнува реконструкцијата на капелата на градските гробишта во Куманово, објави денеска градоначалникот Максим Димитриевски. Во објавата се вели: Продолжуваме со реализација на капитални проекти кои се од особено значење за нашите сограѓани. Со реконструкцијата на капелата ќе обезбедиме современ, функционален и достоинствен простор, со значително подобрени услови за користење и поквалитетна услуга за граѓаните. Како локална самоуправа остануваме посветени на реализација на капитални инвестиции и активно работиме на обезбедување финансиски средства од централната власт и други извори со цел да создадеме подобра инфраструктура и повисок квалитет на живот за сите граѓани. Актерот Игор Џамбазов е добитник на наградата Васил Илјовски за 2026 година за особен придонес во театарската уметност. Неговата исклучителна актерска дарба, неповторливиот хумор и повеќедеценискиот придонес во театарската и културната уметност оставија неизбришлива трага кај публиката и заслужено го вбројуваат меѓу најголемите имиња на македонската комедија, соопштија од Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Свеченото вручување на наградата ќе се одржи на денот на отворањето на фестивалот на 23 септември годинава во големата сала на Центарот за култура. Минатата година наградата Васил Илјовски беше доделена на актерката Весна Петрушевска. Наградата го носи името на истакнатиот македонски драмски писател Васил Илјовски, еден од основоположниците на современата македонска драматургија, и се доделува на истакнати театарски уметници за нивниот траен придонес во развојот на театарската уметност со особен акцент на комедијата. Националната установа Музеј под покровителство на Министерството за култура и туризам и Општина Куманово, а во комплетна организација на Уметничката галерија и Фондацијата за култура и спорт, ќе ја реализира 52-та меѓународна ликовна колонија Куманово, почнувајќи од утре до 11 август. Создадените дела ќе бидат изложени на 10 август во комплексот Етно село Тимчевски. На колонијата ќе учествуваат 13 ликовни уметници од Хрватска, Србија, Романија, Бугарија и секако од Македонија. Ликовната колонија Куманово е една од најстарите ликовни манифестации во државата. Првото издание е одржано во 1974 година во конаците на манастирот Свети Прохор Пчински. Царинската управа во јули оствари историски највисока месечна наплата на приходи од 14,14 милијарди денари, што е за 1,5 милијарди денари или 11,8% повеќе од јули минатата година, објави директорот Бобан Николовски. Тој вели дека ваквите податоци се доказ дека системот што се гради во изминатите две години ја зголемува способноста на државата да генерира повисоки приходи. Согласно анализата на наплатата на приходите остварена во јули, зголемувањето во најголем дел се должи на зголемените набавки на опрема од страна на Министерството за одбрана, зголемениот увоз на нафта и нафтени деривати, како и на зголемениот увоз на тутун и тутунски производи, соопштија од Царинската управа. Дирекцијата за заштита и спасување отстрани опасни неексплодирани експлозивни средства, гранати и други оружја од минатите војни во почетокот на август, што беа пронајдени во Кумановско и на крајбрежјето во водата на Охридско езеро, со асистенција на Министерството за внатрешни работи и учество и на други служби и институции од државата, соопштија надлежните. Конкретно, Дирекцијата за заштита и спасување ги отстранува согласно стандардните оперативни процедури безбедно, се до нивно целосно уништување преку вработените пиротехничари. Прво биле отстранети две артилериски гранати кај селото Мургаш Кумановско. Потоа од Охридското езеро, близу брегот кај Љубаниште, е пронајдена рачна бомба од Првата светска војна. Инаку, при пронаоѓање заостанати гранати, бомби, па и оружја од минатите војни и конфликти и се што личи на тоа, граѓаните не треба да го допираат или поместуваат, туку едноставно да се јават за локацијата со опис на тоа што го виделе и пронашле на единствениот повикувачки број 112 во Центарот за управување со кризи, пошто ќе се преземат соодветни мерки од институциите. Во периодот од 1 до 31 јули годинава, како резултат на редовните сообраќајни контроли што ги реализираат полициските службеници од сите сектори за внатрешни работи на патиштата низ државата, од вкупно 20.976 издадени платни налози, 4241 прекршоци се однесуваат на возачи кои не ја почитувале пропишаната брзина на движење, соопшти Министерството за внатрешни работи. Според МВР, лишени од слобода за безобзирно управување на возило биле 496 лица, од кои 81 лица за возење под дејство на алкохол, 373 за возење без возачка дозвола. Во истиот период одземени се 332 возила. Од друга страна пак, согласно одредбите од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, санкционирани биле 2073 возачи на мотоцикли за неносење заштитен шлем, соопшти Министерството за внатрешни работи.